Malešnet вести. Природата и високите температури носат сезонска опасност од крлежи и инсекти. Ги има секаде и опасни се за сите. Да не се оди по шума или ливада каде со кратки панталони откриени раце, да се носи светла облека во случај да има на нив кога се оди во таките предели, во случај да има на нив крлеж, ќе се види. Кои опасности ги носат крлежите и како треба да се постапи при убод од крлеж? Значи, постат голема број група на болести, како што сте борелиозата, рикециозите, што се група на болести кои може да предизвикат сериозни оштетувања и болести кај черните човек. Доколку нели имаме укасување, имаме присуство на крлежот, веднаш да се интервенири, навреме да се извади истиот. Значи, треба стручно да се извади и тоа треба да биде од страна на лекар. Значи, многу внимателно, со цел комплетно да тоа се екстрахира целиот крлеж. Значи, не треба ни делче од крлежот да остане во кожата. Освен крлежите, наскоро следува и опасност од комарци. Сега още нема комарци, ладно е времето, климата. Период излеват после Петровден натаке. Кузо ване јака жештина излеват после таму ка 5-6 саата на вечер. Досадни се тоа што прават проблем на децата. Прават, не може да седеш надвор. Тоа е цела работа. Во нашиот регион има околу 50 видови комарци и сите тие носат опасност. Комарците може да бидат исто така вектори на заразни болести, како поопасни заболувања се маларијата, понатаму кала азар, лешманијата, како и други вирусни менингоенцефалити кои може да ги предизвикаат. Секако, место за паника нема, но за внимателност да. Впрочем, решението е едноставно.